أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده Благодарно стамо припоѓа секогаш на нашиот Господар, Створител, Создател, Аллах Азза ва Джал. Салаватот, селамот, мирот, спасот и благословот му припаѓаат на неговиот избран пејгамбер Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллам, на негова чесна фамилија, асхаби, табиини, сите следбеници на овој дин, кои во добро го следат до судниот ден. Потикнат од хадисот на пејгамбер саллаллаху таала алейхи ва саллам, каде тој јасно и десидно рекол: беллигу анни валау аја, пренесете од мене па макар и една реченица. Исто така, потикнати од зборовите на Ибн Аббас ради Аллаху Анху, мастилото на овој умет, кога еден човек го обцул, го навредил на Ибн Аббас ради Аллаху Анху, Ибн Аббас му рекол: зара ме вреджаш, ме пцуеш, ме навредуваш, а јас во мене имам три особини. Една од тие особини е, кога ќе научам нешто ново од Аллаховата вера, посакувам тоа знаење да стигне до секој припадник на оваа вера. Па, драги браќа и почитувани сестри, ние научивме една лекција, една нова поука, жив пример, кој сметаме дека ќе најде место во вашите срца, па затоа одлучив да го споделам со вас, со молба до Аллах Азза ва Джалле да ме окористи мене, исто така и вас, и затоа не ме заборавете вашите дови. Овој пример гласи: раджулун сауди мин сукани Мекка салла јаумен бил харам, еден саудиец од жителите на Мека кланял сабах намаз во светата джамија во Мека, во Месџидул Харам покрај Каабе. Откако завршил со намазот и со зикрот, одлучил и решил да подели нешто, садака, милостина, на некој вработен или чистач од чистачите на светата джамија. Па пред него случајно наишол човек од околу 50 години кој бил од Индија. Овој саудиец извадил неколку ријали од неговиот џеп и му рече: тафаддал садик, или повели садик. Тоа е израз кој често пати се користи за работниците кои не се од Арабија, значи за работниците кои се дојдени од надвор, кои работат во разни служби во Саудиска Арабија. Фанадара ас-садику ал-хинди, па погледна овој човек, чистач од Индија, кон тој саудиец и му се насмевна во лице. Ва кале леху, и потоа му рече: почекај. Го извади неговиот паричник од џеп, а тој беше полн со карти платежни, виза карт, мастер карт, и му рече: шукран, ти благодарам, ла ахтаджу лис садака, немам потреба за садака. Па саудиецот, зачуден од постапката на индиецот чистач, му рече: мен енте, ва маза таамел хуна, му рече: кој си ти и што работиш овде? Тогаш овој индиец му рече на тој саудиец: ана би фадли Аллахи амлику маџмуату мин алфанадик фи анхај алхинд, јас фала на Аллах, со Аллахова заслуга поседувам синџир на бројни хотели низ цела Индија. Па од време на време
барам работна виза преку некоја компанија која специјално се занимава со вработување на луѓе за чистење на светата џамија Меџидул Харам во Мека. Па одделувам 6 месеци да работам заради Алла без никаква плата, без надомест дење и ноќе ли хидмети бејти Аллахил Харам, само да ја служам на Аллаховата куќа Меџидул Харам. Молејќи го Алла Азза ва Джалла да ми ги прими моите дела кои ги работам иншалаху таала искрено заради него. Овој саудиец останав џашен без зборови, не знаејќи дали се наоѓа во јаве или пак ова е некаков сон. Па потоа го праша еден друг работник кој беше во негова близина и му рече: а тариф мен едак, дали го познаваш кој е овој човек? Овој му одговори: да, тој е човек махараджа, мултимилионер, кој доаѓа да ја служи на Аллаховата куќа, да работи како чистач без надомест од време на време 6 месеци. Ова, драги браќа, дерс за секој охол, за секој надуен, за секој кој се гордее, фали со неговата позиција, со неговото богатство и со неговата кола. Затоа да се надпреваруваме со ибадет и со него да се гордееме, во фидалике фелјете нафесил муте нафисун, бидејќи возвишениот Аллах субхана ва таала рекол: во ова нека се надпреваруваат надпреварувачите. Го молам Аллах за оджелле да му корости мене и вас и секој оној кој ќе го сподели и до секој оној до кој ќе допре ова предавање, ова поучна случка. Молејќи го Аллах за оджелле да му го прими делото на тој индиец, а истовремено и нам ни пружи прекрасна лекција дека ќе дојде едно време кога ќе бараме да поделиме садака, милостина, но нема да најдеме. Субханеке, Аллахумма бихамдик, астагфируке, ва тубу илейх, ва саламу Аллахи алейкум, ва рахмету Аллахи, ва баракатух. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها